73 годишен жител на Новосело, општина Желино, синоќа додека го врзувал бикот во дворот на семејната куќа бил нападнат од него и притиснат до бетонскиот зид. Од нанесените повреди тој починал на патот кон Тетовската клиничка болница каде лекарите ја констатирале смртта. Извршен бил увид на местото на несреќата и подигнати се траги за вештачење. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат и за два случаи на удрено куче бездомник. Во првиот случај на автопатот Тетово Скопје патничко возило Пежо со скопски регистарски таблички удрило во кучето бездомник, при што е причинета материјална штета од околу 20.000 денари. Нешто подоцна патничко возило Мерцедес со албански регистарски ознаки исто така удрило и усмртило куче бездомник кај клучката за камењане. Штетата се проценува на околу 10.000 денари. Извршен бил увид и се расветлуваат поединостите за двете несреќи. Од полицијата информираат и за кражба во викендичка над православните гробишта во Тетово. Материјалната штета се проценува на околу 20.000 денари.